Нежниот аберџија. Среде лисјето на нашата есен, пред студот срцата да ни ги смрзне, пред снегот враговина една љубов да прекрие, од нигде, никаде, котиче никне. А време, време не му беше. Во чудо се најдов кога тоа кревко бело главче ете таму, до стапалото, пред со последен чекор во бег да се вдадам, ете таму, таму ми никна. Се сепнав. Чекорот остана во воздух да виси. Ох, душичке залутана ти, што ли ветар ми те навеа? Во ова време, што веќе време не е. Нит за мене, нит за тебе. Што абер ти ми носиш? Та зошто ми се тресеш? Студ што овде веќе се спрема, и тебе ли твоето тело, малото ти, нежното ти тело го бранува? Далките што од мене избиваат, врз тебе се истураат. Така, така чини. Затоа ли така трепериш? Ајде, кажи. Кажи, душо, недопрена и чиста ти, кажи, кој ли ми те прати? Студените ветришта што мене сега душа ми мрзнат, за тебе не се. Ајде, кажи, кажи, душо, недопрена и чиста ти, кажи, кој ли ми те прати? Тајна ли ми чуваш, белотио моја, во мрачен миг за мене сретната? Завет за молк ли си дала? Ајде, кажи, кажи, душо недопрена и чиста ти, кажи, кој ли ми те прати? Не, ти нема да ми кажеш, знам. Ти овде дојде да ми се покажеш. И чекорот мој, што сега останат е така во воздух да виси, сакаш, многу сакаш, знам, знам, сакаш назад на цврсто тло да го вратам. И за топли ветришта се молиш ти. Ете, ете, и тоа некако го знам. Ама и тебе, и тебе ми те знам. Сега веќе сигурна сум од каде те знам. Та, ти си абер од мојот ангел чувар. Ах, што ќе сторев, што ќе сторевме? Час подоцна да никнеше ти. Не есен, ами сибирска зима ќе не смрзнеше нас. Кипови од мраз во бег зададени и така вкочанети ќе бевме. Ако, ако, само ако подоцна никнеше ти. Овде, на патот наш, што во бегство еден од друг ќе го претворевме. Но ете, ти, ти среде лисјето на нашата есен, пред студот срцата да ни ги смрзне, пред снегот траговина една љубов да прекрие, од нигде никаде, ти, кокиче наше, никна. Ти белотио чиста, ти аберџио на пролетно. Та чекорот мој, што во воздух остана беше да виси, сега на цврсто, разбудено и свежо тло се спушти. Знам, знам, многу сакаше тоа да се случи.